Во пресрет на уписите на високообразовните институции во држава, во Универзитетот Гоце Делчев, настојува да се доближи до завршените средношколци со тоа што им ги представува можностите за студирање и условите во кои што би студирале. Денеска, овде на кампус 2 на Универзитетот Гоце Делчев, се организираат отворени денови на кои што едноставно сите заинтересирани средношколци можат да погледнат во какви услови ќе студираат доколку изберат да се запишат на некој од факултетите кои што се лоцирани во кампус 2. Веќе имаме средношколци кои што посетија дел од лабораториите, она што се просторни услови, разговараат со стручниот кадар на факултетите и се разбира, се запознаваат со она што се можности на факултетите во кампус 2 на Универзитетот Гоце Делчев. Отворен ден на кампус 2 на Универзитетот Гоце Делчев, Универзитетското радио, Универзитетската телевизија се овде. Овде е и еден од главните виновници за отворениот ден, продеканот на факултетот, на земјоделскиот факултет, професор доктор Емилија Костадиновски, или доцент доктор, јас реков и на радио дека многу не сум по тоа титулите. Так. Важно е дека е личност која што е главна во организацијата на овој отворен ден. Зошто се организира отворениот ден и задоволни ли сте од тоа што досега се случува, забележа дека има многу средношколци? Така. Овој отворен ден денес го организираме со цел да средношколците матуранти од средните училишта од Штип да имаат можност да го осетат Универзитетот Гоце Делчев во Штип одблизу. Тоа значи да ја видат инфраструктурата на универзитетот и да видат со што се располага. Ние бевме присутни кај нив, тие беа наши добри домакини, им покажавме на средношколците кои студиски програми ги имаме и со што располага Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Меѓутоа, тоа беше само на збор. За да не остане само на збор, решивме да го направиме овој отворен ден денес и да ги повикаме средношколците и ние да им возвратиме и да бидеме добри домакини и да им овозможиме еден топол и убав прием и еден убав ден со кој што тие ќе можат полесно да се одлучат што и каде понатаму. Каков е впечатокот од контактот со самите средношколци? Дали нормално дека ќе има некои што ќе дојдат онака да им помине времето, но дали има такви кои што навистина се заинтересирани и сакаат да дознаат што се нуди? Јас бев изненадена од тоа што кога бевме присутни кај нив во школските клупи, тие воопшто не поставија прашање. Меѓутоа, може би тогаш не беа на идеја што и каде понатаму, а едноставно сега дојде моментот и времето да размислуваат веќе каде ќе го продолжат своето образование. Дел од средношколците се веќе одлучени и ги искажаа своите идеи и мислења каде понатаму, меѓутоа дел се уште не се одлучени, па така да им помагаме да го направат својот вистински избор. Ова не е крајна промотивната кампања, како ќе продолжи и кога? Имајќи во предвид дека следната недела тие веќе завршуваат, достапни сме им, им стоиме на располагање, тоа веќе го добро знаат, им поделивме флаери, брошури, со контакт информации и телефони, им стоиме на располагање, така да и откако тие ќе завршат во средните училишта, може да не контактираат на телефон, за да им ги дадеме дополнителните информации. Имаме еден ученик, Јордан Стаменков, така кажа дека се викаш? Да. Размислуваш ли веќе, имаш ли некои од факултетите кои што ти се приоритет? Па, секако дека имам, како приоритет ми се некои компјутерски насоки. Колку прашуваат кај професорите за кога избираат? Го споделуваме нашето искуство, па ќе кажем, тешнееме спрема нашите предмети. Нормално. И ги фалиме нашите предмети. Меѓутоа, пак на крајот останува нивен избор. Претежно, бидејќи во гимназијата Славчо Тоименски имаме центар за кариера и развој, па сакаме да ги насочиме матурантите оному каде што има да кажам поголема повеќе работни места во одредени области, па да го продолжат образованието таму.